Дали вие го испративте овој документ во регулаторна комисија? Господине Любиша, дали може да разговараме или да, не може да, да сега ќе ви кажам ја. Ќе разговараме со аргументи. Е отворена, вкрстете ги копијата кога и разговарете слободно. Дебатин зехта акуза да препласие тендерсиела мес кандидатите Паварур, нјерит кријетар актуали Куманова с Максим Димитриевскит, да кандидатит га радат ЛСДМС Оливер Илиевскит. Го имате испратено овој документ во Скопје? Колку со барање до регулаторна комисија? Ајде, молам, каде што барате? Само да се доискажам пошто да господинот Димитриевски да, од една цена да, друга а, повелете, на повече срамота. Повелете разговорите. Еве вака што е срамота, господине Димитриевски. Двојно побогати од останатите зборувајте, да, плаќаме зборуваме вака. Кога 6,4 денари по метар кубен беше цена на вода АДЕ водостопанство што ја продаваше на водовод Куманово, сега е 3,2 денари. Во истиот период, кога ние ја намаливме од 6,4 на 3,2 денари по метар кубен, значи ја намаливме. Дебати ме инзеите иште рред чмимите ујет по Димитриевски инсистонте, че Илиевските прджиѓет куш понција рр на Лјумин Пчинја, пас чка нук мори прджиѓе конкрете, аргументет у крицуан да рред проектеве. Илиевски и тха Димитриевски се пјесен мотамадата проектеве и ка реализуар ме парата пуштети чендрор, дарса Димитриевски акузој се пуштети чендрор и ка бор обструкционе.